По 6-месечна пауза и константна шведска свежина, Сузана Гавазова се врати во земјата на сонцето. Разубавена, насмејана и побогата за уште една радост, малата Селена. Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. Сите заедно сме дојдени и на почетокот мислев дека нема да ја поднесат таа жештина, но ете, дали од тие мајка им е македонка и ја има таа крв или добро се прелагодија и на жештината, иако нели во Шведска е многу поладно и друга е климата. Колку втората ќеркичка го промени животот. Велат, првото поминува кон измагла, дали второто породување и се виде некако полесно. Првата бременост бе стварно како во некое бунило, но сега се некако чисто гледам пред мене и многу подобро се снајдов и во породувањето. Спремна, значи сепак искуството си го прави своето. Така да и сега малку е тешко, но некако се снаоѓам и значи да ја удоволам и на Емили и на Селена, така да ми помага и мојот сопруг, имавме и нели помошничка што ни помагаше. И така да се снаоѓам и добро ми оди. Менува ли јас пелени? Менува, да, али претко. Јас сум почесто, тој оди на работа. Кој го одбра името Селена? Второто име јас го одбрав, Селена, и на сите им се допадна, а кумата значи сакаше име да стави Ели или Ела, но некако ми беше кратко и одлучивме на крајот да биде Селена. Има пак Ела, Елена. Како Емилија дочека Селена? Свесна ли е дека доби помала сестричка? Свесна е, не е целото внимание свртено кон неа, сега и нели Селена нормално и сега бака некако гледа чудно. Но некако ја прифати, нели, не како други деца па да ја удри нешто или да плаче кога е во мене, туку чека, знаеш, да биде некој време во мене, па после ќе почне да плаче и неа да ја земам. Ја гушка, ја бакнува, сака да легне до неа, ја гледа вака интересно и баш се сладки двете. Која е повеќе на мама, која е повеќе на тато? И во ликот и во темпераментот? Па вела дека Емили е повеќе на мене, а малата е на татко и. Но не се знае, сега некако почнува да менуват. Судејќи по изгледот и линијата, никој не би рекол дека Сузана е мајка на две деца и дека второто го роди пред неполни 3 месеци. Како и успева тоа? Само пешачење и тоа брзо, нели? Но овој пат и значи, возевме по сад време со мојот сопруг заедно на велосипед, така да и тоа малце помогна. И секако храната е најважна, значи, да не се јаде мрсно и тестенини. И тоа, значи, не многу да се конзумира, почесто, али помалце. Освен пример во поглед на одржувањето на линијата, Гавазова е пример и во поглед на одржувањето темпо во кариерата, кој е и покрај преселбата во Шведска, бракот и двете девојчиња. Не ја стави на стендбај. Еве што е следно. Ја пеам на фолкфест во Ландово. Пеам песна од неповторливите мои соработници Дејан и Борче Нечовски. И многу убава песна, јас сум задоволна. Ќе ме видат во петок. Полуфиналната е во петок исто, четврто, петок и сабота, и ако влезам после во финале, се надевам дека ќе влезам. И значи, ако им се допадне песната, нека гласат слободно. За останатите детали ќе почекате до петок и втората полуфинална вечер на Валандова. Засега само кусот ќе ви ја задоволи меѓу любопитноста со парче од работната верзија. Изиграј машки, не мачи се, в очи погледни ме. Не оди вака, готово е, секој ден то не ме. Ќе бидат ли Емили и Селена во публика? Може Емили, а малата не смеме. Се уште е многу мала, па нека биде со баба и дедо дома. Ќе гледа на телевизија. Битно е таа да е најадена и да се спие. Доколку и вие не успеете да обезбедите место во публика, следете го Фолкфест Валандово 2015 како Селена, преку директниот пренос на македонската телевизија.